Значи во мојата програма мощно е битен простор отстапив на еколошката одговорност и кажав дека општинскиот центар мора да биде пример за еколошка одговорност во Скопје и во Македонија. И тука сме, се разбира, со нашите програми сосем усогласени. Иако е денеска денот на шегата, сум крајно сериозен во намерата ова што е позади нас, оваа фабрика на бетон, во срцето не на Скопје, во срцето на центар, да биде одстрането веднаш по победата. Значи, секој глас за мене, за нас, ќе значи веднаш одстранување на ова што, кажа, веќе пета година ги загадува тие што живеат во центар и тие што живеат во Скопје. За нас, за мене, не може бизнес интересот да биде поважен од здравјето на граѓаните, на жителите во општиот центар. Исто така во програмата ветив дека ќе има еден регистер на загадувачи, кои што податоци ќе имаат можност да ги видат сите граѓани на општиот центар и се разбира, ќе поставам 6 мерни станици, а за информациите од мерни станиците ќе бидат исто така запознаети жителите на општиот центар. Знаете дека во Скопје беа поставени, па беа отстранети, ние ќе ги поставиме истите. Значи, уште една сакав да потенцирам дека бескомпромисна битка ќе водиме против оние што го загадуваат воздухот во центар и во Скопје, а ова, пак ќе кажам, фабрика за бетон ќе биде веднаш отстранета по победата која што ја очекувам, односно по потврдата на победата. Благодарам. Повелете 20 ли стоиме на расправјање. Господин Жирновски, кого припишува, ја припишува програмата? За Дебар Мало, за паркинзите или кој прави копи-пейст на програмата? Јас сум стварно веќе изненаден и мислам дека ова е крајно некоректна кампања. 4 дена поред се зборува за проектите кои што ги имав јас во мојата изборна програма. Мојот против кандидат вети 130-120 проекти, нели? И тоа е во ред, тоа е за почитување, меѓутоа наместо тие проекти јас гледам во последно време само зборува за проектите што јас ги имам во изборната програма. Но еве некако денот на шегата, нели, падна некако измеѓу овој прв и втор круг, па можеби тука треба да го бараме објаснувањето. Но сето започна со велосипедите, потоа продолжи со бесплатниот паркинг, па на исто место пресконференција за она што беше од нашите најголеми, да кажеме, како заштитен знак, тоа беше Боемската улица, и потоа продолжува со плоштадот во Капичец. Мене ми е битно што овие проекти победуваат. И токму поради тоа што ние притискавме, јас притискав со оваа програма, ќе видиме, се разбира, наскоро и бесплатен паркинг во општиниот центар. Меѓутоа, навистина не можам да ја разберам таа стратегија на копирање на програмата, но пак ќе кажам, тоа значи дека проектите што ги има во изборната програма победуваат и се надевам на крај дека сепак ова ќе биде верификувано од граѓаните и дека ќе можам и понатаму да го исполнувам тоа што е ветено во програмата. Односно ги откри вашите тврдиња за прстовот кај Веко како лажни. Значи излива со некои суми од 1000 евро по квадрат наспроти вашите тврдиња. Кој е вашето мнение? Јас кажав дека во катните гаражи во центар и во Скопје никнуваат објекти на Тинекс. И не гледам дека сум демантиран, туку тоа е потврдено. Значи се што кажав досега е аргументирано. И јас, оние напади што ги имав од другата страна, од мојот против кандидат, не видов дека се аргументирани со нешто. Пак ќе кажам, нека граѓаните на центар одлучат на кого ќе ја дадат довербата. Мене ми е многу криво, ми е жал што нема можност овие прашања што вие ми ги поставувате да можеме да ги расчистиме во една дебата. Бидејќи дебата нема, ќе мора се разбира дуелот да се случи во недела, па победникот нека го одлучат граѓаните на центар.